Пипни ми я козата. Чекай да видам. А може да помирзам? Много вау. Што да ти кажам? И нежна, и мека, и миризлива. Убаво е кога и жените и мажите имаат негувана кожа, дефинитивно. Убаво е кога... Чекай да видам. Ебе, си се закопчил до грло, како да е бипно. Име вака. Ајде. А, негуван. Добро е. Од Афродита е исти ова, сигурно. Башка и потемнет сега. Морам дополнителна нега да направам, затоа што после сончање кожата така е почувствителна. Обично знае да се подзасуши малку, да биде посува од вообичаено, знае да има оние флеки кои што остануваат за време на сончањето, особено доколку не сме се сончале според оние правила и прописи. А инако до гуша не сум закопчан? Не си, сега си раскопчан. Мачо се направи, одма се раскопча. Шала на страна, на големо задоволство Сузана Блажевска ја имаме во студиото на Утринска на Тилма. Веќе би ја најавила дефинитивно како наша добра пријателка. Пред се заради тоа што е прекрасен човек, професионалец и се разбира во она што е нејзина професија и работа. Ја имаме Сузана Блажевска во студиото на Утринска на Тилма. Добре ни дојде. Добро ве најдов. Вака после добро утро на вас. Прекрасно е да ве видам повторно, бидејќи на вистина летото беше долго и не се видовме. Нова најава, вака си дававме со рацете, со вас. Прекрасно. Тоа значи дека ги користите услугите кои се потребни на секој човек. Така. Посебно на вас. Бидејќи сте јавни личности, сте со премногу мейкап и на вистина вас е потребна професионална грижа. Така е. Суза, зборуваме, односно темата ја ставивме како третман на кожата после сончање. Што се може сонцето и неправилното сончање да направи на кожата? Во летниот период кожата најмногу се оштетува, затоа што е изложена на дехидрирање. Значи, под дејство на сончевите зраци, посебно на УВ зрачењето, се ствара еден мртов епителен слој, како одбранбено, да се одбрани од сонцето. А, иако се премногу изложуваме на сонце, значи, оној меланин се ствара под кожа, што и тој ја брани дермата од изгореници. И како резултат на тоа може да се појави, значи, сува кожа, значи, здебелен мртов слој, каде што се намалува дермата, живиот слој и флекава кожа. Таквата кожа делува уморно и не може никако да ја хидрираме по природен пат. Значи, после сончањето, а секако тука се и климите, нели, бидејќи е топло, па сите простории се климатизирани, тоа дополнително е суши кожата. А таму каде што нема влага, е веќе добра основа за почеток на предвремено старење на кожата, бидејќи водата е транспорт која ги разнесува оние активни субстанции при циркулација и ја подхранува и ја штити, значи од исушување. Но кога ќе се пресуши, веќе и она што го аплицираме во домашна нега не пенетрира длабоко. Не дозволува оној слој да продре и да може да ја негуваме кожата, а секојдневната нега е многу битна, нели, кога ќе се отиде на професионален третман, се помага, значи да се дојде до здрава и чиста кожа, а секако после тоа треба се продолжи, нели, со препорака во домашни услови да се негува кожата. Предпоставувам еден од условите за постојана хидратација на кожата е дури и за време, нели, на сончањето да се користат различни креми со одветна УВ заштита за постојано да се одржи една влажност на кожата, да не дојде до пресушување, па потоа се јавуваат проблеми. Да, треба да се следат. Да, зборувавме малку, нели, пред летото, дека треба да се внимава на кожата пред да се оди, таа треба да се припреми за тоа јако сонце, бидејќи сонцето е многу јако, температурите беа високи, озонот е оштетен, изложени сме, значи, на вистина на голема радиација како на некој изотроп, затоа што и тоа не може да го поднесе кожата, значи тело цела кожа не е изложена на надворешни влијанија и на вистина, пред да се оди на одмор, треба да се следат упаствата што ги дават дерматолозите. Исто и ние даваме препорака да се направи неколку солариуми. Ние многу пати тоа го препорачуваме во нашиот Центар за убави на Афродита S, затоа што на тој начин, на контролирано сончење, со умерена доза, каде што нема такво зрачење и солариумот ни е сепак мегасан, многу добар, постојано ги менуваме лампите и се наоѓа во зелената зона, каде што нема никаква штетност и опасност по здравието на луѓето, а посебно по штета на кожата. И тука природно се потикнува, значи, оној меланин,
еден мал заштитен слој да се створи и не мора да се оди на одмор за да се добие боја. Па јас мислам дека и белите луѓе сега се повеќе на цена, како што и секогаш била, нели, бела аристократска кожа. Луѓето се штителе порано со шишири, со рукавици, со чадорчиња. Ама тој начин и повеќе ќе ја заштитите и кожата, ќе го задржите на изминиот младешки дух и нема нема да ја преслушите, а кога е веќе преслушена, тогаш и... Старе. И тешко се, тешко се враќа во не може веќе испорена кожа, оштетена кожа, веќе може да се рехидрира, но нешто што е веќе оштетено, да, потешко се враќа. Да. После треба многу повеќе да се негува. За оние што се многу сунчат, навистина, после одморите, мислам, не и за време на одморите би требало негата да биде и професионални во домашна. После сонце, обавезно, не е гелови за хидратација. Да. Многу јак увез заштитен фактор да се става и почесто да се аплицира. Значи, не еднаш пола саат пред да се оди на плажа, чим ќе се излезе од вода повторно, да се одмие таа солена вода и солта ја оштетува кожата и повторно да се намачка. Но кога ќе се врата дома, е тогаш се гледа колку е оштетувањето. Така, почнува да излегува. Значи, она дебела кожа што се направила рожнат, тоа е мртов слој, здебелен, дава таква неубава боја, сивило, суво, исушено, со отворени пори, безживотна. Излегуват флеките, значи паѓа некој дел од бојат и веќе излегува она што е оштетено подлабоко во дермата. Е, тогаш сме потребни ние, вие да им помогнеме. Тогаш... Да. Кои се оние третмани кои што најчесто се користат, еве вака конкретно после сончање и после одмор? Ние најмногу ги користиме третманите за ексфолијација. Значи, тоа е професионална ексфолијација. Секој човек што сака, што се грижи за својот изглед, што сака да има убава кожа, мазна кожа, треба барем еднаш да напредна таква професионална ексфолијација. Во зимскиот период правиме како серија од 4 третмани кои се прават на 2 недели, така да 2 месеца се оди многу подлабоко и подлабоко се обновува кожата. Доаѓа као тераписки третман. Еднаш годишно да исфрлиме старата, оштетена, мртва кожа од било која причина. Дали е причина сонце, дали е биолошки процес старење, дали премногу мейкап, значи таа се наталожува и едноставно колку е подебел тој слој мртов, толку за сметка на него се намалува живиот слој каде што функцијата на кожата да диша онај мртов. И да, и кога ќе се острани тој, веднаш вадиме нова млада кожа која е функционална, има добра микроциркулација, потоа добра апсорција, значи се што ќе се стави длабоко влегува и се хидрира и ги чистиме оние ситни бори. Со нанесување, нели, втор чекор на друг третман, значи првиот како ексфолијација, вториот чекор, хидратација со помош на апарати или со помош на биолошки третмани, внесуваме активни или дермапенот, кој е многу актуелен во овој период после одморите, внесуваме активни субстанци, козметички и на тој начин надополнуваме сето оно што биолошки или од недобра нега или од премногу сонце, фалело, така, да се направиле флеки, пори, брчки и се подполнуваат и брчките. Добиваме една нова слика. Значи, оној процес го изтврламе, враќаме за една година назад и ја одржуваме кожата да биде функционална, млада, субав изглед. Почувствителна е женската кожа или кај момчињата? Има некоја разлика? Да, има разлика. Машката кожа е многу по-цврста, по-отпорна. По-отпорна, има по-добра структура и по-споро старе за разлика. Тука секогаш велам дека генетиката има главна улога, но мажите имаат по-добра кожа. Така што имаат и по-добра мускулатура, па немаат ни целулит. Така, така. Жените од секогаш не било добра мажични во тој поглед, дефинитивно. Но сепак и мажите се наши клиенти. Затоа што се менува целата атмосфера во земјата и сите тие надворешни влијанија, малку и таа генетика ја упропастува. Ама добро е тоа кога и мажите во последно време се повеќе му посветуваат внимание на својот изглед. Да. На негата, на кожата, на лицето, на... Јас стално велам дека тоа се хигиенски третмани што треба без разлика на пол и возраст. Секој еднаш пред во месецот да си направи еден третман, каде што еве ќе се ослободи од она што не треба и ќе потигне регенерација и обнова на кожата, да може кожата да функционира. Така. Освен кожата, претпоставувам дека страда и косата, со оглед на тоа дека
Од солта, од сонцето знае да се исуши, да се истенчи, да стане непријатна и неубава за гледање. Да процвета. Да, меѓу другото. И да процвета. Предпоставувам дека и во однос на косата има одредена нега. Послесончење. Јас после одморите, претезно во нашиот салон, ние ги нудиме третманите со ултразвучна ладна пегла. Значи, тоа е еден прекрасен третман кој не е ни скап, може да се го дозволи секој, а резултатот трае месец дена. Значи, многу често коса што е третирана на сонце изложена, подолга коса, веќе ја губи влагата. Значи, не може да се прехрани, крајот хемиски се исто третира. Косата и од оние шампони кои се помни со парабени, сулфати, так, соли, значи сето тоа море, сето тоа не оштетува кожата, косата и затоа се препорачува еднаш месечно да се направи еден третман кој што подлабоко ќе продре и ќе обнови структурата на кожата, ќе го обнови структурата на влакното и ќе се наполни таа влага, значи буквално до крај на косата. Се спрема една маска според типот на после мијењето, според типот на косата со ампула и се нанесува на косата. И после се почнува по мали секции со таа ултразвучна ладна пегла. Таа има моќ длабоко, значи работи врз принцип на вода и испушта една пареа, а е ладна, значи не оштетува косата, длабоко да ги пренесе активните состојки во структурата. Во самото влакно, да, така. Веднаш после третманот, значи кога ги правиме тие третмани без помош на пегла, можда недела дена е убава косата, после пак е исто. А кога се прави со помош на оваа пегла, третманот трае точно месец дена. И навистина се навлажнува косата, се добива една тежина, значи природна тежина, и може после тоа и полесно сами да си ја обликувате. Да, третманот на кожата после летување може да се направи во двата салона во Центарот за убавање на Афродита S. Да, значи истите услуги ги имаме, како што ги имаме во матичниот Центар за убавење на Афродита S Аеродром, истите услуги ги нудиме и во Центарот за убавење на локација Водно. Ние имаме и новитет во однос на тоа, имаме дермоанализатор. Без разлика што сме стручни, што можеме и вака да определиме, нели, кога ќе дојде некој, дали се одветува кожата спрема возраста, потоа дали има доволната хидратација, но апаратот дава многу поголеми можности. Попрецизни, веројатно. Многу прецизни, затоа што анализи. Тоа е, се прави една као фотоснимка и на еден софистициран софтер вади анализа длабоко во епидермалниот и дермалниот слој. Добиваме една 3D слика, каде што прецизно апаратот покажува дали се одветува, значи возраста спрема сликата, дали фали влага, дали има премногу меланин, пигментација, дали има доволно себорегулација и ги гледаме и крвните садови, значи дали е доволна таа микроциркулација и на крај и борите дали се одветува според возраста на кожата, тонусот на кожата дали е добар. И веднаш после тоа следи, значи и препорака, протокол што е потребно за таа кожа за да се исфрлат сите недостатоци и кожата да почне да функционира. Како да се задржи младешкиот лик? Како да се сочува? Како што сите ние патиме. Да, тоа е позната фама, убавината веќе. Да, сите ние се дава многу можност. Ние губаме задржано, ама за луѓето... Ама за тие што го нема. Да, се дава можности. Значи, возраста да се намали. Навистина, технологијата оди во еден висок прогрес, посебно во козметологијата и естетиката, и многу често не можеме да определиме нели возраст на одредени луѓе, да, што се грижат за својот изглед. Затоа излегуваат секоја година, јас можам да кажам, тоа е во таков подем, значи ние сме оптеретени и со пратење на музика паралелно него и како и со работата. Затоа што ако не сме во тренд со она што се случува, не можеме да понудиме и да одиме напред. Се трудиме нашите два салона да бидат во чекор со европските збиднувања и новитети, да ги следиме новитетите, да ги донесеме и да ги имплементираме. Така да јас кога ќе дојде на преглед, значи некој што сака да се подобри или да се одржи тоа што е веќе не, ако постигнато, постигнато да, или да, ако дојде помлада особа, значи третманите почнуваат после 25-та. Како почнува оној процес?
постепено на старење треба да се започне чекор по чекор третмани за спречување да на старењето. И ќе направиме анализа, значи веднаш правиме еден протокол од серијски третмани. Обично внесуваме 2-3 работи, затоа што со еден апарат или со еден третман не може се да се опфати. Значи некој прави абразија, ја полира кожата, ги вади оние стари епителни клетки и потикнува епителизација на нова млада кожа да се ствара. Друг оди малку подлабински, па делува во микроциркулацијата, значи раздвижување. Третите делуваат во обновување на оние синтеза на колагенот и еластинот, кои се есенцијални за лифтинг, мазнење на бори и на кожа, за бришење на брчки. Па други третмани, значи, пренесуват оние активни солуции длабоко во кожата, она што фали, како што може да фалат липиди, хиалурон, кислород. Значи, со помош на апарати влегуваме длабоко во дермата и точно инжектираме таму каде што е потребно и веднаш имаме подобра слика после првиот третман. А после серија од 4 третмани, во комбинација од повеќе третмани, значи, повторно правиме анализа на кожата и на вистина, друга тука не можеме да излажеме. Значи, компјутерски излегува, си дава 3D и може да се спореди како била кожата пред да дојде, како е после овие третмани. Третманите се многу убави, можам да кажам. Значи, за разлика од јаки и агресивни, овде нема агресија. Релаксирано. Да, релаксирано. Холистички пристап, мануелно се работа, со помош на апликатори се внесува тие и навистина на еден убав начин се подмладува, се стопира процесот на старење, се хидрира кожата, се внесува што е потребно и веднаш после третманите клиентите се функционални, задоволни, можат да си продолжат со своите активности. Период на опоровување многу ретко, благо црвенило може да има половина саат, еден час после третменот, ако е малку попрогресивен третменот и веднаш да си продолжат со своите активности. Што на сите ни е важно, нели вредно? Така, така. Ова е воедно и една убава препорака и од нас да ги посетите овие салони и едноставно да го добиете оној младешки изглед или пак да го решите проблемот со кој што вие се борите. Не мора да е тоа само нели младешкиот изглед, некои обично жените имаат проблем со целулит, мажите имаат проблем со не знам, да речеме. Ма каков проблем кај добро, мажите? Немате вие проблем, вие сте совршени, пардон. Да не зборуваме за оние регуларни третмани кои ги имаат тоа типот на регулација. Сите овие третмани што ги кажам за кожата на лицето се прават и на кожа на тело. Значи, ако има оштетување, опуштање на кожа, поспоредилно, стри, значи, многу успешно се решуваат со помош на апаратите со кои располагаме. Афродита Ес е вашето решение. Супер. Сузан, благодариме многу што беше дело од утринска на Тилма. Секогаш ти имаме со онака радо срце овде. Благодарам и јас. Многу сте позитивни. Јас уште кога ја добив поканата, веќе бев спремна дека ќе си поминам овде. Добро е, одам. Да, се, да, наполнам се една позитивна енергија и ќе ги пренесам моите искуства, за да може да помогнеме, еве, како благовремено да се почне со негативни третманот на лице и да не дозволат, значи, на, во денешни услови, реков дека цените се прифатливи за овој пазар и би требало секој барем еднаш месечно и во континуитет да не посетува тоа, за да не дозволи кожата да остари.